Најмалите од детските градинки и основните училишта од Тетово денеска беа дел од свеченото отварање на единствениот забавен парк во градот. Со песни и игра со кловнови уште еднаш покажаа дека им недостасува место каде ми божеле безгрижно да играат. Паркот има зелена површина, како и реквизити за играње. Целата инвестиција е на општината Тетово и Бирото за регионален развој на Министерството за локална самоуправа, како и Регионалниот центар за развој на полог. Не треба да потсетам граѓаните на Тетово во каков глас беше овој парк. Денеска е еден сигурен простор, 24 часа набљудуван, значи со чувари кои ќе го чуваат редот и одржувањето, значи на тоа што го имаме како урбана опрема и нормално дека ќе продолжиме и понатаму да правиме инвестиции кои ќе им служат на граѓаните. Досега познатиот Жена парк во моментов е единственото место за рекреација на децата. Во неколку наврати тетовци реагирале дека нема простор за прошетка со дете, уште помалку со детска количка. Летово се очекува да биде готов и новиот забавен парк на спортскиот центар во Тетово, за чие користење ќе се наплатува влез.